Новинарството е богата професија која што нуди многу можности да се биде активен чинител во секојдневието на луѓето, во моето и на сите граѓани на оваа држава. Значи, има еден куп медиуми во Македонија. Тие медиуми мора да се алиментираат со новинари кои што знаат да работат, а не да бидат приучени во некакви ад-хок брзи школи или пак во редакциите. Бевме принудени 80% од луѓето кои што работат во нашата екипа да ги земеме од други медиуми, на пример од кои што работеле или од радио или немале никакво искуство телевизиско, па да ги обучуваме ние во телевизијата. Не знаат како да ракуваат со камера, не знаат што е монтажа, не знаат како да застанат пред камерата. Тоа се работи кои морат да ги научат или да имаат предзнаење за да им биде полесно кога ќе се соочат со вистинското репортерство. Секаква ваква помош со професионален кадар би бил добродојден за нас како весник, а верувам и за медиумскиот пазар во Македонија. Па јас мислам дека времето на дилетантизмот и на импровизациите во новинарството треба да заврши. Една, можеби, од клучните работи како потреба да обезбеди добар едукативен амбиент, добри едукативни институции кои ќе генерираат професионални новинари, новинари кои работат по високи новинарски стандарди.